Тетовскиот градоначалник Билјал Касами утринава оствари пријателска средба со повеќемина негови колеги градоначалници на општини од Република Косово. Иницијативата за ваква средба произлегла од амбасадорот на Албанија во Косово, а истата се реализираше во духот на меѓусебната соработка на општина Тетово со албанските општини од регионот. Како што истакна градоначалникот Касами, заедницата на албански општини од регионот има веќе неколку заеднички проекти, а се размислува и за нови во интерес на граѓаните кои живеат и работат во местата каде што тие се градоначалници. Денеска имаме на посета градоначалници од реонот од Косово, од Прешевската долина, од Србија. Тоа е иницијатива на амбасадорот на Република Албанија во Косово, господин Минџози, која произлезе од претходните состаноци кои ги имавме заедно, да се организира една ваква посета во општина Тетово и заедно со градоначалници и од други градоначалници од Северна Македонија да продолжиме со посетата во општина Поградец во Албанија. Тоа е во духот на досегашната соработка помеѓу општините во реонот, како и билатералната соработка досегашна, но и во иднина. Исто така да информирам дека ние веќе имаме заеднички проекти со некои од општините кои се присутни тука, но исто така планираме да реализираме такви проекти во иднина. Така да овој состанок, значи оваа посета е во духот на разгледување на можностите на идна соработка во интерес на граѓаните на нашите општини, но како што кажа и градоначалникот на Ѓакова, и во интерес на соработка меѓу нашите држави во реонот. Значи, ние како градоначалници, како претставници на народот, можеме да придонесеме да се засили соработката и помеѓу нашите држави. Целта на денешната средба, меѓу другото, беше да се дискутира за развој на туризмот во делот на Западна Македонија, Албанија и Косово, за да им се овозможи на туристите заедничка туристичка понуда од овие земји. Веќе постои заедница на албански општини во реонот, во која Тетово е дел и некои други општини од Македонија, од Косово, од Албанија, тоа од поодамна како унија на, како заедница на општини. Ова што е состанокот денеска нема цел некое формално здружување, туку е соработка, како што кажа и амбасадорот, соработка во рамките на некои области кои ги покриваме поконкретно во делот на туризмот. Значи, тоа што веќе нашите држави и влади соработуваат во заеднички, нели, состаноци, ние сакаме тоа да го имплементираме на терен, нели, долу во соработка, во конкретна соработка помеѓу општините. Значи, ова нема некоја формална организација, туку по покана се поканети сите градоначалници на Косово, општините во Косово и во Албанија ги имаме покането сите од Западна Македонија општините и во Албанија ќе посетиме Поградец во делот на создавање, поконкретно, значи, ова е во делот на разгледување на можностите на создавање на некоја заедничка туристичка понуда на туристите, затоа што знаеме дека како држави сме мали да доаѓаат туристите и да посетат само една држава, кога би соработувале, таа туристичка понуда би била многу поразновидна и попривлечна за туристите од надвор. По состанокот, кој беше реализиран во просториите на општина Тетово, групата косовски градоначалници заедно со тетовскиот градоначалник и неговите соработници се упатија на туристичка посета на Шарената џамија и комплексот Арабати Баба Теќе во Тетово.